Годината завршува, а проблемите остануваат. Вака земјоделците го коментираат новиот закон за задолжително земјоделско осигурување, кој е доставен во владата и од 2024 година се очекува негова примена. Овој закон предвидува земјоделците задолжително да плаќаат најмалку 20% од премијата за осигурување, а 20% ќе им плати државата, додека за останатите 60% останува волјата на земјоделците. Но она што особено е важно е висината на премиите кои се очекува да бидат пониски од сегашните. Секој земјоделец уште пред да аплицира ќе мора да го осигура земјоделскиот имот, што исто така е според мене неприфатливо, бидејќи станува збор за задолжителна мерка, односно земјоделците се принудуваат да ги осигурат имотите, значи тука сметаме дека треба да им се даде можност да бираат. Земјоделците од источниот регион со едногласен став. Овој систем на субвенционирање треба да се доработи и никако да се прифати таков каков што е понуден во моментов. Следните денови ќе бидат презентирани сите барања кои се упатени до владата и министерството од страна на земјоделците и доколку не се изнајде заедничко решение, тогаш најавуваат генерален штрајк. Ние планираме за сигурно за месец, два или колку таму еден генерален протест на ниво на Република Македонија. По најавените нови трошоци и задолженија за земјоделците, истите револтирано тврдат дека понатамошната динамика на производство во државата е доведена до знак прашалник. 460 динара беше една вреќа уреа од 50 килограми, додека сега е 3600. Не да не заклаа, уништијане, тоталка не направија, тоталка. Ние губиме у континуитет. Инаку, буџетот во земјоделието за едната година изнесува 193 милиони евра, што е за 45 милиони евра поголем од оној за 2022 година. Само 114 милиони евра се предвидени за исплата на субвенциите и спроведувањето на реформата во земјоделството.